Добровечер. Ми стана пасија да се допишувам со партискиот врв на ВМРО-ДПМН и сосема нормално од професионални обврски да канам поединци, вклучувајќи го пред две недели премиерот Груевски да дојде во студио на ТВ Дебата, зашто мислам дека прашањата за едината на Македонија заслужуваат соочување на аргументи, а не на емоции. И ќе ви прочитам една, немам намера да ги именувам, а тие знаат и се препознаваат, бидејќи тоа е, го научив од една нормална западна комуникација, оставите писмена трага. Дзвона ми вели, не можам да зборувам, пишете ми SMS. И јас веднаш 3 секунди после тоа пишувам, ајде на дебата во понеделник. Од тогаш до сега нема никаков одговор. Добро вечер за Стево Пендаровски, не сте нужно зло, но сте предизвик за интервју. Пред да почнеме со интервјуто, сакам да направам една мала... Играте шах? Аматерски. Аматерски. Ајде и аматерски ќе играме со сериозна политичка импликација. Еве пенкало и хартија, повелете. Прашањата ќе бидат и за мене и за вас. Кога избори и дали е возможна оставка на Груевски? Ќе депонираме, а доека го депонираме тоа за да го објавиме на крајот, ќе оди една ваша изјава што ја преседов од она интервју на после победата на Сириза, кога бевте многу скептик околу перспективите од обстанокот на Ципрас и на Сириза, но тогаш направив еден така помалку шоуменски гек и трик во потрага по ИСИЛ бомбите на Заев. Погледайте, а вие пишувајте. Така да можеме да ги соочиме аргументите. Како поинаку? Чека да видам, немате. Кој ќе експлодира бомбата? Ја не ја носам по джеп. Ја не што е опасно да ја носите по джеп. Тоа веројатно ќе биде заеднички договор на сите опозициони представници, лидери. Ама имате една теза интересна, дека бомбата е експлодирана и сите сме бомба. Не, за жал. Ја знам дека влеговме одамна, веројатно и по моја и по наша грешка, да кажем, на луѓето што се во опозиција, да во тривиализација на тоа, банализација на тоа прашање. Меѓутоа, материјалите кои се содржани таму се запрепастувачки и шокирачки. Ја не би сакал да реметам радоста на Ципрас и на другите кои победија вечер во Грција. Нека биде тоа убав ден и нека биде на подобро работава и за Балканот и за Европа, а ова работа е лоша. Ја ќе ви го реметам вашиот ритм. Точно ли е дека со делот досието премиерот е запознаен пред посетата на Хан? Јас мислам не. Нема начин да го разбере тоа. Стево Пендаровски, ве прашав дали имате бомба, тамо немавте бомба, од тогаш 19, 20, колку ги има? Кога еднаш ќе престане ова милитантна атмосфера која ја создавате во обштеството? Според прашањево, предпоставувам дека ние сме главните кабаетли во држава. Значи, кога ќе престане милитантнава кампања која ние ја прави? Ако се следи количината на материјал која го имаме на располагање, за оние кои тоа го знаат во компјутерски единици или фајлови, тоа се околу 670.000 јуниц, единици и фајлови. Тоа може да трае 4 до 8 години. Од она што е релевантно во политичка смисла, на што е сериозно, освен што е релевантно за денешниот политички контекст, може да има минимум 4 до 5 месеци со ова темпо две пресконференции неделно. Дали е тоа пиар стратегија, изборна, предизборна? Не е предизборна. Ова е стратегија која мора во главите на секој обичен македонски граѓанин да ја всади идејата, сознанието, дека ова што до сега го гледал не е реално. Значи, овие последни 4-5 години минимум, власта која се фалеше дека е најдобра во економијата, во меѓуетничките односи, во политичка смисла, во интеграциите, во што не, дека не е таква. Ништо повеќе. Само, како што вели и насловот на кампањата, вистината за Македонија да допре во сечија глава. Понатаму, секој со својата свест и совест ќе решава. Дали е тоа вистината за семејното кумско корпоративно управување со Македонија или обид за дегревизација на македонскиот систем на владење? По мене, прво би требало да има дегревизација на ВМРО, на партијата која е од ова што го слушаме киднапирана од неколку луѓе. Меѓутоа, тоа е работа за членството на таа партија. Оно што мене ме изненади, ние сме долгогодишни и заради возрасти, и заради активностите во изминативе години, проследувачи на македонската политика, на некој начин,
па и како граѓани, ако сакате, мене ме запрепасти нивото на приватизираност на политиките внатре во владеачката партија. Значи, еден-два човека и на оние за кои мислевме дека им се десна рака или најблиски соработници, им диктираат, буквално им испорачуваат што треба да направат. Не дебатираат, не ги убедуваат. Тоа ме зачуди. Значи, работава е поприлично отидена во делот на демократизацијата или на недемократизацијата на владеачката партија. Кога велите дека дегрузивизацијата треба да настане во ВМРО, има печава дека се обидувате да ја кроите кадровската политика на ВМРО. Кога тоа исто Груевски би ви гупатил, кога ќе се отрасете од Заев и од Пендаровски, како би реагирали? Како мешање во интегритетот, партиски суверенитет? Апсолутно. Значи, јас реков, тоа е работа за членството на таа партија. Овде не очекуваме некој од надвор да... Ја не сум во формалните структури на партијата, меѓутоа сум тамо. Инаку, Груевски на митингот од пред два дена тоа го направи. Буквално смета дека, рече дека сегашниот лидер на СДСМ не треба тоа да биде и треба да дое некој друг. И дека, наводно, предходниот лидер му прави некој комбинацији со кој би го истерало таа позиција на која што е сега, каде што, наводно, не работи добро. Чи во секој случај, кој се зачленил во таа партија? Има право потполно да влијае на политиките на таа партија, вклучително и кадровската политика, вклучително и првиот човек. И на конгрес, кој ќе отидете, има западна практика која ние не ја практикуваме, целокупното членство да го избира лидерот, меѓутоа не оние кои не се членови на партијата. Значи, од тој аспект неам дилеми. Било да е за СДСМ, било да е за ЛДП, било да е за ВМРО едно, друго, трето, членството на партијата треба да решава точка. Ако е Заев камиказе, дали лета со авионот на ВМРО ДПМН? Не во која смисла? Па како би бил камиказе? Кој би гурнал? Што би гурнал? Не. Знаете што? Камиказите на крајот на Втората светска војна го положуваат и својот живот, но знаат дека војната е изгубена. Заев не е уверен дека војната е изгубена. Напротив. И при тоа се разбира, нема намера да го положи својот политички живот на алтарот на ничи кејф. Чи по моје убедување, во овој момент, иако може би така не ви личи заради огромната количина на материјали која се испорачува до просечниот македонски гледач, слушам, проследувач на состојбите, Заев е сосема рационален во моментот. Не можам да видам негова некоја суицидна намера и во политичка смисла да испорачува нешто за што знае дека не е точно. Чи ова е крчкано, овој целиот материјал е неколку месеци во посет на опозицијата. Тоа не е дојдено вчера, а денеска се презентира, па ето, што ни дојде и како ни дојде. Чи тоа е обмислен план, тука има стратегија. Чи тоа не е станавме са бајле на лева нога и велиме што ќе правиме друго, наместо политичка програма ќе нудиме бомби. Не, тоа е обмислена стратегија. Добро, за Стево Пендаровски и неговата позиција во СДСМ е нешто подосна. Сега за денешната бомба. Имам впечатлив дека во обидот да го демистифицирате патриотизмот на Груевски, после дилот на со Ахмети околу хашките, амнестијата на хашките случаи, дека поминувате границата која задира во ровката линија на меѓуетничките односи и дека влегувате во некоја шема, свесно или несвесно, да покренете повторно дискурсна дебата каков е квалитетот на меѓуетничките односи, дали е возможен конфликт, во услови кога и од албанскиот и од македонскиот табор, така речениот невладин сектор, кој се ослободува од стравот, создава една перцепција за ново граѓанство во Македонија. Човски, ајде да тргнеме од позицијава дека сме легалисти 20-та и да не одиме во тие прилично радикални конструкции кои ги, или формулации кои ги употребуваш околу конфликти меѓу етнички тензии. Зашто станува збор денеска? Станува збор за амнестија со автентично толкување на парламент, значи со пар екселанс политичка одлука, нелегалистички, не ни справосудниот систем, за да се покријат 4 случаи, од кои минимум 2, сите знаеме. И NGO секторот, и правниците кои го следеа, ги следеа случувањата, и надворешните наблюдувачи, минимум 2 се воено злосторство. Значи, тоа се требаше да се амнестира, ама судот да го каже тоа. Не со автентично толкување. Што се случува? Денеска го има на една од снимките и мене ми е жал што у напливот на материјали не може секој проследуваш да го види тоа. Заменикот, не знам дали се уште, но у тоа време, заменикот за правда, господјата Бришковска, Бошковска, чинам, е името, вели, ние имаме обраќање од Комитетот за борба против тортура, тоа е на Обединети нации, тоа е во канцеларијата на највисокиот на светот во Обединетите нации, високиот комесар за човекови права. Вели, тој ни не споменува,
не предупредува. Немојте случајно, ако ви е таква ситуација, да амнестирате воени злосторства или злосторства против цивилно население. Не предупредува. Во времето 2002 ја бев еден од тие чираци актери, да наречам, да ги наречам од 2002-та, кога е носен законот за амнестија. Ние добивме писма од Amnesty International до Human Rights, не знам од кои се невладени битни релевантни организации кои се бават именно со заштита на човековите права. Вели амнестирате се. Добивме писмо од Amnesty International. Директорот за Европа ни вели вака во кабинетот на тогашниот председател Трајковски. Вели амнестирајте, тоа е нужен чекор за помирување меѓу двете етнички заедници кои до вчера беа во конфликт. Го поздравуваме тој чекор. Ама внимавајте, немате право да амнестирате ако воопшто имате на маса воени злосторства. Овие 4 случаи под тој претекст од тогашните власти на Македонија отидоа хак. Хак ни ги враќа. Хак не вели, хак е за тие работи, инаку надлежен. Хак не вели, ние не сме надлежни. Хак вели, ние имаме премногу работа и го затвараме судот. До 2010-та сите обвиненија мора да завршат. И сега имаат уште за одсудување, уште Караджич и Младич. Вели, го предаваме на ваша надлежност. И овие го подведуваат со политичка одлука, денеска видов ми со одлука на еден човек. Го подведуваат под автентично толкување. Значи, јас сум за тоа. Еве да ви кажам конкретно, бидејќи веројатно ќе има и на таа тема подпрашања. Водството на она, кои се четирите случаи? Водството на она, не, значи мое лично скромно размислување на граѓани. Водството на она не е воено злосторство. Телото. Имаме Липковската брана. Од она што ја го имав бегло како убит, повторно приватно мислење ви кажам, Липковска брана, да, за пиење на водата, да, и така. Немаше докази дека тоа е направено со намера и така натака. Но другите два случаи, мавровските работници, она што некоректно, не прецизно се нарекува непроштено, станува збор за сите јами во кои се открија. Знаете кои се беше чии останки беа откриени? И ја за тоа мислам дека вашата квалификација на почетокот не е коректна, не е прецизна, затоа што и албанците, имено и Дуи, ќе ви покажам зошто, и врвот на Дуи, и лично Али Ахмети, имаат интерес тоа да не оди така, него низ процедура да се види кој е кабајет. Има впечат... Слушайте, 19 луѓе се опраша. Добро. 12 македонци исчезнати, 6 да. Албанци и еден бугарски државјанин кој тога се. Во тие 6 е братот на Фазли Велио. Да, да, дури сега, дури го зашто закопа. Зашто да амнестираме кога таму ќе се цивили, немаат оружје со себе? Предпоставка е дека станува збор за злосторство против цивилно население. Зашто тоа да не оди на суд? Конкретно тоа. Зашто да не оди? Чекам. Или разбарањето на мавровските работници. Добро, се согласувам до нивото на перцепцијата. Меѓутоа овде се работи за политика, во која бомбата, филозофијата на бомбата требаше да биде да се демаскира така речениот лажен патриотизам на Груевски, нели? Тој избега, не потпиша ни автентично толкување, ни барање за автентично толкување, го намести своите соработници и така натаму. Го немаше ни на дебатата, нити се конституираше владата и така натаму. И до тука можам да разберам. Меѓутоа, што вие добивате? Што СДСМ добива? Со дополнително објаснување на отворање на стари и нови рак рани. Нема СДСМ, ако ќе дое на власт, нема да го отвара ова прашање, назад да го враќа. Што мислите дека ќе рече се, ајде, значи, не, види, прв политички приоритет на владата идна која ќе биде. Не зборам за преодна влада, зборам за некоја која ќе има фул легитимитет за 4 години. Ќе биде да ја оправа државата по економска основа, бидејќи ние сме дупка. Вчерашните податоци кои излегуваат од наши институции кажуваат дека нашиот јавен долг, независно од ова што нашиве пропагандисти го трубат цело време, опасно се приближува на гребените наречени хрватски и српски сооднос во однос на GDP-то. Значи ние наближуваме по тие некои проценти до 70% од GDP. Значи ние немаме скршена банка у трезора. Ако ја му верувам на Никола Поповски пред една недела беше тука, тој посочи дека задолжувањата се речиси на ниво на вкупниот GDP кој достигнуваат скоро 8 милиарди долари, што отприлике околу 7 милиарди евра, но тоа е негово становиште врз основа на некаква перцепција на истражување на неколку универзитетски професори. Се враќам повторно на меѓуетничките односи. Ајде да го разберам ова. Вие бевте во кабинетот на Трајковски. Значи, прашањето е сензитивно. Шефот на нашата држава отиде кај Буш со сликите од Вејца. Со што се врати? Вие добро знаете. Со една одмереност на американскиот председател дека војна е да се сугерира помирување. Зошто си ги кинете врските на идните или било кои други коалицијски партнери која знаете дека војниот конфликт и ранливоста е сензитивна за албанскиот фактор?
Ја ќе го поврзам ова ваше последново како констатација со тоа зошто има тука издржани критики, особено во албанскиот дел од јавноста, зошто до сега луѓето од ДУИ, например, или од комплетниот албански спектар, не се присутни во бомбите, дури кога се збори за криминали. И велат, аха, вие имате некој договор, утре може би ќе ви треба ново парламентарно мнозинство, иден коалиционен партнер и така натаму. Абе, тоа е нормално, зашто се бега од тоа? Од што? Од тоа дека идни коалициски партнери може да бидат и сегашните, и идните. Не може да бегате од нешто што е очигледно против уставот. Чумовски, ако ви кажува некој од канцеларијата на комесарот за човекови права на Обединетите нации дека не можеш од плажа од Грчка да се јавиш по телефон и да кажеш сите на работа и да гласате за таа и таа работа, да ја заобиколиш комплетната правна држава, тоа е многу опасно имено за правната држава. За тоа зборувам. Значи, нашиот став е, не ви велиме дека ова ќе го ревидираме се еден ден и вака нема ќе биде поинаку. Само ви кажуваме, овој што се продаваше и тие околу него за екстрапатриоти, за ултрапатриоти, еве кои биле во суштина. И да одговорам сега, не случајно ја спојувам ова другата димензија, зошто ги нема до сега. Интенцијата и на таа стратегија, на целокупното наше по-глобално политичко размислување, која влеговме во овој проект, е кој е главата на октоподот во Македонија денес? Не е ДУИ во секој случај. Главната партија во Македонија. Не постои еден крупен политички процес, па и помалку крупен, кој не е иницииран и затворен, у меѓувреме менажиран, од ВМРО-ДПМНЕ. Значи, вие не можете да удирате 50 или 80% против луѓето у ДУИ или у ДПА, а знаејќи дека овде лежи лидерот, предводникот на сите овие негативни процеси. И затоа предоминантно бомбите се насочени кон луѓето кои се креатори на оваквите политики, а не на овие што се следбеници. Кажете ми, и за тендери, ако сакате да разговараме. Луѓето од ДУИ се креатори, почнуваат, завршуваат, овој не знае другиот. Не, иницијаторот е на друга страна. Овие само следат, овие се следбеници. Зошто ги отворите хашките, а не го отварате, например, монструм? Ако веќе сакате, додите до демистификација комплетна на целата катарза на манипулација со човечки животи, со контролирана нестабилност и така натаму. Ова прашање е легитимно, само под услов, и би било точно у средина, удар, само под услов, ако ние сме ги завршиле сите бомби. И да кажеме, народе, до сега беше што беше, имавме што имавме. Ние до прва ќе го правиме. Значи, ние и да сакаме, толкави со очекувањата и за тој случај, и за некој други, па и за името, ако сакаме. Ние не можеме да избегаме тоа. Значи, немаме завршено, не сме ни, да повторам една формулација која кажувам, не сме ни близу до половина од целокупната кампања, бидејќи има толку многу битни работи. Не зборуваме за трач муабет на телефон, се кај си, што си, дојдов, видов, чув, не чув. Зборуваме за политички, за колосални политички промашувања и колосални злоупотреби на власта која ви е дадена. Почнавте со бомба, па рековте за три дена ќе падне, па почнавте со неколку бомби, па се очекува наскоро. Сега тоа добива на моменти призвук на така на тривијалност, на своедно фарсично однесување. Секој ден бомба и караванот поминува. Имате ли впечаток дека се гребе од авторитетот на владеечката партија, на Груевски? Абсолютно. Апсолутно. Па ја ви тврдам дека немаше да се прават оние конвои низ Македонија, ако не се лупеше авторитетот. И тоа се не само надворешната кора. Чи апсолутно, ви кажувам дека авторитетот е подкопан по сите можни димензии од економија, меѓуетнички односи, интеграции, до прва ќе биде подкопуван. Вие на крај ќе имате работа со човек кој може да ви каже што сака, ама неговите најблиски соработници нема да му веруваат. Просто. Добро. Што станува со името? Што станува со таа така наречена енигма дека Груевски го продал името или се согласил за некаква компромисно решение без оглед што продава на јавна сцена патриотизам? Добро, ние немаме навика се и обичај да ги најавуваме бомбите пред време. Добро. Освен она што е најавено како тема. Добро. И ако приметувате пресконференциите се тематски, до сега и така и ќе останат. Значи нешто има на таа основа, на таа линија, ќе тоа доставиме да видиме што ќе биде. Инаку само да ја вратам неколку години назад, не само Тито Петковски, чинам и некои други заглавија со тешки пари во судски процеси, која рекоа работа која е ноторна, дека на Букурештиот самит државните две глави, премиер и председател, отидо со унисон став Република Македонија Скопје во заграда. И тоа е промена на име, нели? Скопје во заграда, промена на име. Пред 2,5 месеци кога разговаравме во тоа отворено студио Скопје Атина, бевте многу скептик дека со Сириза исто така би можело да се договара некаква компромисна формула, без оглед што Германија би можела да има улогата на двоен модератор или притисок и кон Атина финансиски и кон Македонија политички. Се чини дека од тоа нема поместување. Овие навестување на средба Поповски со новиот министер за надворешни работи ви одат во прилог на некаква концепција на
замајување на тамошната и овдешната јавност или на реално поместување? Таа концепција на замајување на тамошната и овдешната јавност трае веќе 5-6 години. Значи ништо, ќе испијат кафе и после ќе кажат дека нешто друго си рекле еден на друг, а не тоа што на вистина си рекле. Внимавајте, коалициониот партнер, значи еве да ја земе, да земе како предпоставка, иако не е точна дека Сириза е некој нов тип на грчка партија со нов тип на грчки политичари, да се невидени, кои се просто излезени сосема надвор од било кој матрици кои ги знаеме на грчкиот политички естаблишмент, коалиционен партнер таму се независни грци на Каменовско е министер за одбрана, ги видовме скоро како маршираат и како извикуваат пароли кои се извикуваат со десетици години крајно шовинистички пароли. Овој пат нас помалку не е чепкал колку другите балкански соседи, меѓутоа во времето кога се правеше грчката влада, прилично релевантниот и прилично добро информираниот Кати Мирини, два дена после правењето на владата, рече дека од своји извори дознава, од и грчката влада е направена на неколку премиси, на неколку столбови, еден од тие да не се чепка многу, набрање на независни грци, да не се чепка многу во спорот со името, да се работи друго, али не и тоа прашање. Значи, однапред, имавме ни една слична ситуација, ако ви текнува 2006-2008, мораториум на меѓуетнички прашања. Е, сега тие, според Кати Мирини, имаат мораториум на македонското прашање, што е лошо за нас, ако тие не мислат да се бават со тоа. Зашто одеднаш од обидот да се практично да се демонополизира власта од аспект на успешниот економски проект, со покажувањето на снимки кои говорат за криминали, провизии, тендери, злоупотреба на државните капацитети и ресурси за избори, се изместивте кон така наречениот меѓународен криминал, односно кон вовлекување на странски држави во домашните прилики. Па сега стана симптоматично дека го отворите проектот на Кина и кинеските кредити од аспект на провизии. И да ја продолжам тезава која слушам од оваа страна на медијскиот спектар, сега направивме проблеми и од Кина, проблеми со Кина и со Израел. Шумовски, никогаш во меѓународните односи, никогаш, независно кој посредувал, кој давал провизии или донации, никогаш не се направил проблем во билатералата, ако од таа или од оваа страна или од двете страни има криминалци. Значи, независно што може би се државно спонзорирани, велат, работи го ова, додека не те фатат, после ќе го повлечеме. Не може да се растурат билатералните односи меѓу Македонија и Израел и Македонија и Кина, ако е фатена власва инфлагранти, нашата власт, инфлагранти, преку унгарски банки земаат провизија, не знам дали видовте една брилјантна анализа на ваши колеги од еден портал, кои кажуваат дека ако е донација, воопшто не се плаќа ни даноци, ни такси, тие велат дека од 5 милиони, над 1 милион се платени на имена на царини. И та, какви царини за донација? И зошто преку унгарска банка? Чи тоа, гледате, тука имате две така наречени добра. Едното е навистина добро, другото е квази добро. Едното е да имаме добри односи со таа и таа држава, велики Израел е битна држава во светот, Кина уште повеќе. Второто е квази добро да биде добро за семејството, односно фамилијата на власт. И уште 20-30 на кинеска, евентуално на израелска страна. Ова првото е многу поважно. Многу е поважно. Што ние добиваме за тоа? Што ние добиваме ако го премолчиме тој факт? Инаку сите тоа значи дека кинеските партнери се од Господ дадени за овие криминални сделки, вклучувајќи ги автобусите, може би пенетрацијата на разни инвестициски фондови. Ние немаме бомба за автобусите. Ние немаме за ниту една, не една кинеска инвестиција. Ние за ниту една друга кинеска инвестиција немаме материјали дека се и кинезите од таа страна во конекција со некој наши од овде. Разбирате, ние немаме. Впрочем, ние имаме европски пари во автопатот што е Смоквица Гевгелија, и европски пари за кои немаме никаква истрага и за кои наши сериозни па западноевропски партнери прашуваат до кај сте со таа работа луѓе. Чи нив им е битно дали некој од Кајнив, добро е, нече еве на пример актор не го отварат. Ни во една ситуација кој не го отвара? Па не го отворите за ама актор е третиран уште лани преквани на посебни престапи. И толку остана. На рамништето на што друго? На нормален политички притисок кој треба да го вршите како што го вршите за други. Знаете што беше актор има гонење во Грција, има гонење во, односно сомневање во Македонија, има процес во Бугарија. Ама знаете ли зошто почнуваат тие процеси? Заради ова што ние го отворивме во река. Не, процесот во Бугарија. Не, во Грција процесот е иницииран од кај нас. Да. Точно, ние имавме име и презиме на грчка државјанка која пребега после таа што ги влечеше парите на дневна основа. Инаку има интерес ова да ви не е ексклузива, тоа го знаат и во некои западноевропски држави, чии даночни обврзници се оштетени, што станало со тие пари кои се крадени од држава кандидат за ЕУ. Имам впечаток дека на моменти сте имобилизирани на реакциите. Например, еве за Кина.
Сега одеднаш Груевски станува промоторот на големото кинеско пријателство, нели, со тоа дека ќе градиме патишта, дека Кина е сега главниот промотор и инвеститор. Притоа како да заборава дека беше во владата на Груевски кој го потпиша тајванскиот договор и поради што ние ги прекинавме дипломатските односи со Кина и постоеше реално се повлекоа умпред епидемиците и така натаму и ние се доведеме во ситуација на сериозна безбедносна криза. Вие тоа него извлекувате на пример како адут, туку велите чекај, сега само парите ќе ги барам. Не можеме да одиме толку далеку. Значи прекинот на дипломатски односи е 99-та година. И за... не барам прекинот. Зашто не им го отварате тоа дека тоа не Кина не е нивен успех? Замислете да останавме на рамништето на тајванската окупација, да речам, Бунарджик е практично резултат не на Груевски, туку на Љупче Георгиевски и на Цилето Пурковски. Чумовски, ако почнеме да ги броиме неуспесите и по тој основ да правиме пресконференција, треба од сабајле до вечер да правиме само пресконференција. Значи, што побрзо да фатиме? Приметувате во ова ткиво, во овој организам, наречен влада на Република Македонија, кај год да фатите е гнило. Нема зашто, нема здраво ткиво. Не економија, не меѓуетнички, не интеграција, не тендери. Што инвестиции, што сакате? Род шоуват. Сада ги фати. Замислете колкави, колку пресконференции треба да има за Субрата Рој. Треба години и години да би тоа, повеќе од турски весерии. Само за него. Што се не ветуваше, што на крајот не стана. И ние сме луѓе, ние не работиме 24/7. Ние. Треба некој пати да спиеме. Водите битка која треба да ја врати на власт, ако ја врати, а 24/7 малце ќе биде. Малку ќе биде, знам дека е патетично, знам дека сите го примаат како фраза, не е биткава да се врати некој у фотелје или да земе некоја власт. Верувајте ми, и од јавниот долг ако тргнеме, кој вие го спомнавте, ние по сите други параметри одиме да користаме еден интересен израз во последно време во ендек, као држава. Ако не дојде некоја друга структура, не ова, која год да биде, само не ова, Македонија отиде у неврат. Стево Пендаровски, човек од кој беше председателски кандидат на актуелна опозиција, иако самиот вели дека не припаѓа на СДСМ, но е во првите борбени редови околу промоцијата на криминалното владење на Груевски со бомбите и натаму е гостен во ова студио. Жал ми е што и натаму остануваме скусени за едно реално соочување на аргументите, но мислам кога тогаш дека наместо митинзи луѓето ќе се свестат дека е потребно на јавноста и преку медиумите да им даваат одговори. Остануваме и натаму со мал прекин на ЕПП. Пендаровски уште малку околу големиот бизнис на малобројната фамилија во Македонија. Ке отцитирам Гоша во едно интервју, вика, Македонија може да оствари 3% раст, може и да оствари 4%, но централното прашање е каде оди тој раст? Дали оди кај шака луѓе, кај еден грст луѓе? Дали тој раст го соби 1% или 2% од домакинство до Македонија? Дали во овој момент, сега ве прашам малку и како аналитичен университетски професор, на сцена е избалансирање на моќта на олигархијата и фамилијата? Не. Значи, еве, на ова што го кажува Гошев, последното. Тој индекс кој тој го спомнува и ние другите што го анализираме, тоа социјално расслојување. Значи, ние имаме, бидејќи го поремеавме системот од комунизам во капитализам, за жал долги години див капитализам, меѓутоа имавме од 90-те наму големо расслојување. Од 2008-2009 имаме уште поголемо расслојување. И тој индекс кој го мери е Gini, сега Gini, го работат Обединетите нации. Покажуваат, верували или не, дека македонското расслојување социјално по оваа основа, богативе земаат огромен дел од колачот, сиромаштијата е на дното, е поголем во овој момент од Америка за која имаме перцепција, а и не е далеко од вистината дека е тоа, дека грст капиталисти или не знам тешки банкари некои го земаат целото богатство, има трилиони долари. Нашето социјално расслојување во Македонија во моментот, верувале или не, е поголемо од она во САД. Значи, неспорно е и по коефициентот на Светска банка дека е тоа така. И тоа се случи од 2009 со уште поголема брзина. Значи, тоа е екзактно, тоа е мерливо. Неспорно е. И зашто тогаш им ги спорите, например, субвенциите, кои што на оден начин значат социјални трансфери? Иако академик Беджети овде целиот тој буџетски колач на социјални трансфери го спори како многу симптоматичен за перспективата. Еве еден податок. Тоа е широко дебатирана тема, ја не сум експерт во таа област, меѓутоа знам некои параметри. Субвенциите денес во земјоделието само
се неспорно десетина пати поголеми од било кога во времето на било која влада претходна, вклучително и на СДС. Знаете ли кои се основните параметри во земјоделието денес? Помалку луѓе денеска декларираат дека живеат од земјоделието него 2006 година. Увоз и извоз на клучни култури се е полошо. Број на грла се е полошо од пред 5 или 10 години. Кај одат субвенциите? Чесно е, ја знам кај одат субвенциите. Одат за купување на идниот глас. Ама чесно е да кажеш дека ти купуваш или што велите вие социјален мир, јас се плашам дека купуваат само глас, а не само социјален мир. Не, тоа мислам дека малку е еднодимензионално гледано. Затоа кажете ми, зашто не напредува земјоделието? 40% пораст на извозот во аграрниот сектор момент. И 30% пораст на преработувачката индустрија во аграрот. Од годинава во однос на ланската година. Земете било кој битен параметар у таа област, 2006-2014. По сите параметри сме после. По сите. Ајде се вратиме таму каде што сте вие помалку или повеќе експерт на меѓународната позиција на Македонија и безбедносните аспекти. Како да пропадна првата рунда? Или како да почнува еден деликатен процес после средбата во Брисел? После Великден би требало да почне. Што би можело да се очекува? Шумовски, а една паралела пропадна. Вие велите пропадна. Ја мислам дека тоа беше првично мапирање на позициите на двете страни. Овие што не прибираат, прво едниве ги виделе, па другиве што барате ви? Добро, ја пропадна заради драматиката, инако ја знам како оди тоа во меѓународните релации. Да. Еве да за овие што забораваат, иако да. Беше колку вчера. Како е дојдено до рамковниот договор? Дали знаете? Вие веројатно знаете поупатен сте од просечниот граѓан. Но, ако македонскиот конфликт беше јануари-февруари почетокот, 2001, негде рамковниот е август-септември потпишан парафир. Значи, во тие 8-9 месеци, повеќе од половина од времето се преговараше за политичката рамка, која подосна излезе и се нарече рамковен договор. Од април почнаа така наречените нон-пейпери. Вчера го видов завшер еден од тие актери зад сцена, тогашниот амбасадор АИФ, германец, меѓутоа на НАТО во Македонија. Тој имаше прв нон-пейпер, подосна беше Фровик покојни во мај и во јуни, само првата недела на јуни, овде дојде во Македонија, дојде легендарниот Бадинтер, кој даде нон-пейпер, у кој немаше само Бадинтеровото правило за гласање на закони. Колку за ваша информација, ја бев дел од една тинк-тенк група која Фровик ја формира тука во Институтот за социолошки и политичко-правни истражувања. 8 месеци пред да почне конфликтот и тогаш се разговараше за модалитетите на идните меѓуетнички односи. Според тоа ништо не е случајно, но да се вратиме на главната поента. Дали е возможна ефективна и ефикасна меѓународна медијација за решавање на внатрешниот проблем? Да. Како? Да, зашто не? Веројатно тоа е само приватно размислување. Ми се чини дека структурата на преговарачкиот тим треба да биде поинаква, по два основа, треба да биде покохерентна, па и во политичка и идеолошка смисла, ако сакате, бидејќи овие сега се лево, десно и центар, и да биде со повисоко политичко ниво. Ја имам висока почит, ги знам сите тројца преговарачи, лично сум разговарал со нив, тука нема само овој што го знаеме од бившите јгословенски простори, Иво Вајкл е играч, и бил и бивша Југославија играч, значи тоа не се наивни типови во политиката, но тие би морале да добијат засилување од некој европски политички тешкаш, а зашто да не, странично минимум, и од некој од прекоокеанот. Ако не ме лажи мислење, Иво Вајгел еден период беше советник на премиерот Груевски во раната фаза, но мислам ја во постјугословенскиот период го видов беше советник во постјугословенскиот период, советник на покојниот Јанез Дрњавшек. Уште малку околу меѓународната медијација, која сепак се сведува потоа на некаков домашен играч. Претходните двајца председатели ја има моќта на некаква улога на медијатори, може би со различна диоптрија на кохезивност, Трајковски повеќе на место Црвенковски, но изолираниот Иванов, безгласниот Иванов, шеф на држава, кој не се изјаснува за најклучните безбедности и најклучниот горлив проблем, би можел ли да има таа улога сега? Очигледно е дека не може. Тоа затоа што му бевте противник? Не, значи јас кога год ме прашуваат да го коментирам во политичките ставови и господинот Иванов, ја велам не можам да го коментирам, не го гледам. Значи не можам да кажам и дека е политички лош. Не, мислам дека физички не е присутен во македонската политика. Значи не велам дека е лош, не знам потез кој да кажам дека е лош, не го гледам воопшто не го гледам. Значи гледате зашто претходните председатели Глигоров во 90-тите исто така. Имавме сериозни медијации, ние, иако го имавме уставот и понатаму имавме други проблеми, влезот во Обединетите нации. Председателите на Македонија има можност не само да ја да бидат понтонски мост меѓу двете спротивставни политички опции во Македонија, кои се од време тие, тука помалце.
ниту еден македонски председател, не само Борис Трајковски, не Глигоров, Бранко Црвенковски, веројатно најмалку, бидејќи имаше силна идентификација со СДС. Тие не беа толку добри во јакнење на кохезијата внатре во македонското општество или политички ентитет, колку што беа добри во наоѓање луѓе од надвор кои ќе можат тоа да го направат наместо нив. Значи тие имаа конекции со меѓународниот фактор. И не само тоа, да го изамортизираат влијанието екстремен или крајен на меѓународниот фактор, например, Глигоров со Холбрук, Трајковски со Вашингтонската линија и така натаму. Но сега прашањето е, ако нема домашен фактор, кој ќе биде тој што на еден или друг начин би можел да ги доближи силите на некаков минимум аспект за решавање, именито за решавање политичката криза? Ние нема да пронајдеме тоа. Не можете да барате со, не знам, со Гајгеров бројач. Нема таков фактор. Ако тоа не е например, председател... ке преговарате вие со Груевски, кога апсолутно го делегитимирате. Ние може да преговараме. Ама нема да дојдеме на исто. Нема да дојдеме до заеднички именител. Моја проценка е дека ќе има од почеток до крај странски фактор кој ќе ја прави таа улога, што некој пат ја правеа председателите. И гледате, внимавајте, во сите битни медијации до сега во македонската политика, за прв пат сега се случува медијацијата да биде надвор од територијата на Македонија, не овде. Што е постјугословенски синдром во Дејтон и тоа лошо зборува за Македонија. Да, тоа лошо зборува за Македонија. Значи мораме да одиме ние од овде во Брисел да се запукаме на пат, за тамо да не собираат како околу клупа како ученичиња и да не караат. Уште фали да се стапче да не удираат. Мислите ли дека решавањето ќе биде сепаратно само на внатрешните или на поглобален регионален принцип? Во која смисла? Што значи прашањето на Сириза, енергетските прашања и така натаму. Не. Македонската криза... И дека одеднаш можеме да се најдеме ние како некаква точка на симптоматологија на новиот балкански синдром, на нова Јалта, нови прекројувања. Нема да има регионален пристап. Гледайте, на Балканот има неколку автократи. Но останалите автократи, освен Груевски, се под контрола на Западот. Мислам на Додик и на Джукановиќ. На страна реториката на Додик, тој е комплетно под контрола на западниот фактор и тој во ниту еден момент не мисли да прави референдум за отцепување од Босна. Джукановиќ преговара со Европска унија. Преговара со Европска унија. Значи само нашиот не е углавен и лута лево, десно и гледај кај што не треба и така. И а ова што ни го прави овде, ние го гледаме. Значи само нашава политичка сцена на чело со главните лидери има плута на површината и како брановите занесуваат така од час лево, час десно и при секоја ситуација ги полнат џебовите. Само Македонија сега плута на површината. Сите други, Вучич, ја слушам компарации дека наводно ова што е денеска Македонија е утре Србија, може да биде, меѓутоа Србија е бајаги углавена на европскиот пат. Вучич како год да има автократски тенденции во однос на медиумите, не може да дое до ова ниво, бидејќи нема да му дозволи преговарачката рамка на Европската унија. Него ќе го замрзнат на старт ако не биде послушен, баш така, и ако не оди по директивите на Брисел. Добро, ама има на одреден начин едно политичко пубертетство кај балканските регионалните лидери кои покажуваат помалку и најчисто. Например, еден Сириза кој вели, па сега ќе одам малце до Москва, нели? Па еден Земан кој вели, нема Вашингтон да ми диктира дали ќе одам во Русија на парада, односно на прославите крата. Или Орбан. Но тоа уште не значи дека Груевски го има истиот габарит. Не, он го нема тој истиот габарит. Тој го нема. И затоа дипломатскиот притисок врз него и врз државата во целина во овој момент не е толкав. Не е толкав. Значи, ако компарирате, јас разговарав со некои мои пријатели скоро, кои беа дојдени овде каде гледаат наша ситуација од прва рака, што се вели, и тие ми тврдат дека притисокот кој е сега врз Србија, која нема такви параметри, ни случајно како Македонија, чи да оди на назад во сите витални сектори, е 3 до 5 пати били појак, посилен врз Вучич, да не случајно измрда од автопатов, што му е трасиран, отколку врз Македонија. Ние сме полоши по сите индикатори, али бидејќи сме мали, Чомовски, знаете што е проблемот? Ние не можеме да го растуриме регионот. И затоа вниманието е најмало врз нас. Косово на времето можеше да има регионална импликација. Србија и имаше регионална импликација во 90-тите. Хрватска имаше. Босна беше јаблокото на раздорот меѓу нив. Дури и Црна Гора со својот излез на море може да направи проблем. За Грција да не зборувам, Грција е и Бугарија која ги има сега најисточните бази на НАТО и на Америка. Така што ние сме објективно со најслаба геостратешка позиција во моментов и сме мали и по ресурси и по територија за овде да видите политички булдожери или дипломатски булдожери како што беше покојни Холбрук.
Дали мислите дека целиот овој амбиент, без оглед на реалната потреба и реалната вистина дека целиот систем се демонтира на одреден начин, системот на владење на Груевски, дека тоа може би ке не заглави или ке не одглави на патот кон ЕУ и кон НАТО? За жал ке не заглави. Најреално ви кажам. Еве, таман и ја да ја преземам одговорността утре за утре за тоа, за одењето кон нормалниот свет, или ова структура во која сум јас сега да преземе, ние мораме на првиот ден од тој мандат да му кажеме на народов каква е состојбата со јавните финансии и да му кажеме што све друго е девастирано. Значи, со се сите бомби кои до сега ги слушаме или што ги имаме во посет, ние не знаеме какви се размерите на катастрофата. Ние сме, значи, отидени многу далеко во тоа уназадување, во практикување на демократијата, во економските параметри, ако сакате. Ова е се една голема фасада, ова е едно Потемкиново село. Ние сме многу подолу од најлошите параметри кои ги имавме во последната деценија на комунизмот. Дали ја читате тактиката дека Груевски токму тоа сака? Да ја напушти власта со комплетно руинирана политичка, економска и демократска структура на Македонија, да ја остави да се давите како Сириза и потоа глатко после извесен период да се врати со фактот дека сте неспособни да ги санирате состојбите? Не, и ја тоа го пишувам овдека во овај конвертиран потек кој делумно го откривам сега, че ја не очекувам оставка на Груевски во ни една варијанта. Тој човек нема свест дека ја упропасти државата. Нема свест, просто. Добро, што го откриваме, ја сум рекол дека нема да поднесе оставка. Значи, исти сме. А кога избори? Според мене, реално е до ноември, годинава. Јас сум 2017. Толку колку околу оваа симултанка. Да се вратиме назад. Ако се случи така реченото изненадување, а тоа е сепак после сите амортизации на вашите бомби, во кои и вие влеговте малку во таа енигматска минијатура на митинг атмосфера, он во Груевски, во Тетово, вие во Куманово. Ако ви се случи да ви распише предвремени избори, Шамовски, има еден новум, еден нов факт, кој не знам дали го знае и првиот човек на досегашната влада и другите околу него. Заврши времето во Македонија во која можеше да распише избори кога сака и да ги направи тој, да ги организира. Главниот ефект, ја би рекол првичниот ефект од бомбиве, независно кога ќе има избори, еве 2017 се фикс локалните минимум, тој не може да направи избори како што сака, ако сака да има целокупната политичка сцена на тие избори. Може сам да оди на избори, но тие избори никој на светот нема да ги признае. Добро, но кој би ја организирал? Почнавте со техничка влада, па сега се сведовте на преодна, па концентрациона, па 2+2 и така натаму. АЕФ, кој предмалку го спомнавте, вели, практично пледира кон преодна влада, цитирам, интересите на партијата не може да бидат изговор за одбивањето на целосно прифаќање на одговорноста ниту за власта, ниту за опозицијата. Политичките актери, овие сегашни, мора да го имаат во предвид духот 2001 година. Тоа помалку ми наслутува и на лекција, и на предупредување, и на излез. АЕФ вон селески дипломат, ама овде не е управо. Гледате зашто. Владата во 2001 година имаше токму таква структура. Знаете зашто? Тоа некоја нарекува влада на, не знам, државно или национално единство. Нема врска. Беа необходни две третини од гласовите да се смени уставот. Просто. Значи, таа немаше намера да лечи нешто или да санира некој ситуација. Туку само да го смени уставот и потоа рамковниот договор да го имплементира друга политичка структура. Ова околу овој галиматијас на избор, на изрази. Ја не би се занимавал со тоа. Што е прва и последна задача и барање на опозицијата. И сега и после 5 или 10 месеци. Како сакате да ја нарекувате таа идна влада која треба да спреми избори? Таа мора да биде влада во која нема да бидат сегашни актери. Значи, не може овие неколку луѓе кои ги слушаме да ги организираат изборите, видовме како ги организираат. Невозможно е премиерот да биде носител на прво изборна единица и за сето време да биде премиер. Не може министерот за финансии да биде носител четврта изборна единица и да биде министер за финансии цело време. Јанкуловска да биде министер за внатрешни и за сето време носител во пета изборна единица. Значи, било кои други луѓе за кои ќе се договориме, само не овие. Не можеш да бидеш во исто време и кандидат, и организатор на изборите. Просто.
Инаку во последниот извештај на ОПСЕ одихара мисија. Не сум сигурен дека е така просто. Просто е вака како политичко дебатирање. Меѓутоа, де факто, со толкав капацитет финансиски, вие не сте конкурентни. Без оглед што мислите дека ако актуалните државни ресурси не ги користат, нели? А што прекористат друго? Ќе ги искористат тие што ги имаат по Белизе и по сегашните бизнис. Чекайте, значи, дали зборуваме сега за демократски избори или за конкуренција украдени пари? Ние не можеме да конкурираме, ние немаме крадени пари воопшто. Значи во тој момент ако се оди на основ на крадените пари, па преку некоја Белиза да ги внесеш во Македонија пред избори за избори, па ние ќе изгубиме, они ќе имаат 120 пратеника. Тоа е соодносот меѓу нашите пари кои ги имаме приватни од плата и нивите кои ги крадат од целиот буџет. Значи тама работа ако влеземе у трка со нивните валкани пари. Ја ви тврдам дека тука нема да излеземе на избори. Ни на сон. Ни на сон. Уште само околу можниот излез. Рековте груја да се оди практично и од ВМРО, тоа повеќе мои сугодници. Тоа е нивна работа, точно. Меѓутоа, што правиме со мобилизацијата на СДСМ? Во овој момент, сега не ме прашувам како никако представнички кандидат, но е факт дека сте инволвирани. Стоите за Заев, на крајот гишната, ја делите неговата судбина. Гледате ли платформа која може да ја испие гласачот? Да. Која? 2011-та, врз основа на ова што до сега го кажавме. Опозицијата тогашна требаше да ги добие изборите. Уште тогаш. Уште тогашната платформа која изгуби номинално со 69.000 гласови требаше да добие. Ако беше тоа случај, а требаше да биде и по испоред Бога и испоред луѓето, ние денеска ќе бевме таа влада ќе беше на крајот на својот мандат. Значи, разбирате, јас сум го кажувал тоа секој пат. Два основа, два лоста има владата на Груевски, владењето на Груевски. Едното е пропагандата, другото е пендрекот. Како што одеше времето нивно поминато на власт, некаде 2008-2009, тоа беа последните нивни регуларни победи, мали регуларност, нерегуларност имаш. Од 2009-та натаму, 11-та посебно, 13-та и 14-та фул, тие владеат повеќе со пендрекот отколку со пропагандава која никој не ја примавиш. Никој не верува во таа работа. Тоа сега не ви кажам. Добро, факт е дека бомбите на одреден начин моќта им ја редуцира. Денеска воопшто не е невообичаено да разговараш и со дозирна иронија кон моќта на Мијалков, кон моќта на Груевски и така натаму. Се демистифицира тоа. Дури има впечаток дека не е ни така изрази стравот. Се уште постои страв кај одредена интелектуална номенклатура која е лукративна и е налегната на власта. Меѓутоа, реално гледано, веќе се појави еден, ми се појавуваат одредени вентили на слобода на медиумски простор, на изразување и така натаму. Така што не можете да бидете, да се жалите на дефицитарност на собствените ставови. Не, се уште не е идеално. Но, се уште сме далеко 50-50. Ама, видете ви кажам, ако е идеално, тогаш... 50-50 не е. Во медиската сфера, па не, ова се едни од редките острови на слободата, да сме реални. Што? Што? Па, дали знаете која последен пат имам влезено во државната телевизија? У МТВ, кој ме вика на дуелот. Мора да ме викнат. Два сата, 10 години последни. Макар кој аналитичар за не знам кои избори таму, у Белизе, не е битно каде. Не ме викаат воопшто. Не само мене, никого не вика. Зашто не доаѓаат кај вас? Нема 50-50. Нека, знаете што, постои една, во теоријата и во праксата постои еден израз, вели, ги нарекуваат наводници, нормална предност на администрацијата. Значи, нека биде 60-40 за нив у државна телевизија. 65-35, не ли? Може да биде 102,5 на минус, не знам колку. Ние сме у минус. Ние сме у илегал. Као Горно Врановце, што е печатено Нова Македонија на времето, ние сме у шума. Значи, прв пат ви давам бесплатен пиар, иако никој што сум работил пиар партиски и политички. Снимете ги дебатите на медиумите во Велика Британија и прикажете им ги и на вашите, и на домашните, и на ВМРО снимките да видат што е дебата. Како се одвива дебата меѓу власт и опозиција? Како се одвива дебата меѓу граѓанството, публиката и лидерството? Како се дебатира на краток, јасен, сочен, циничен и ироничен начин? Тоа мислам дека би било по-добро од вашите бомби, но тоа ви оставам бакшиш... Може да ви седна реченица, но истало. Да. Последната дебата, прва од овие што се на лидерско ниво, Британија има на 7 мај избори, беше за прв пат малку поинаква од предходните. Може да знаме го една демократија која е измислила тој политички систем, кој има парламент од 13 век,
Камерон побара да дебатира само со новинарот, не и со Милибанд. Значи заедно тука, ама нема вкрстување. Значи дури и во една Британија тоа се случува, не ги правдам овие наши вовие. Со овие нема ни вкрстување, со овие има чекам по глава. Добро, мислам дека зажали што се соочи со новинарот, одеш што со Милибанд, бидејќи новинарот беше многу по-жустар од што... Но по гласањето добит 54-46. Откако го разрешиме прашањето на изборите и на привремената влада, и натаму ќе дебатираме уште малку со Стево Пендаровски околу целиот концепт на излез на кризата и се разбира малку промоција. Пендаровски на претседателската кампања направивте еден американски модел, ја промовирате својата сопруга. Дали сега, откако помалку затише, која бевте изгледа малку резигнирани, па повторно се реактивиравте, ви дава подршка или ве враќа назад во трлото на цивилното и на професионалното? Ми дава подршка во континуитет, меѓутоа ми вели немај повторно да ме вадиш на бина да зборувам. Се шегувам, добре ти е. Имате намера уште да бидете во сенка на Заев или... реално ќе ви се појават лидерските амбиции или некој ќе ве бутка на лидерската позиција? Би го разбрав последното прашање. Посебно. Че Човалски многу е тешко на 52 години, направив пред 2-3 дена, допрва да ви се будат лидерски амбиции. Јас сум таков и таков ќе останам. Значи, овој профил на мој ангажман, на страна на опозицијата се разбира, ќе продолжи на исти начин и не чувствувам дека сум било чија сенка. Немам проблем со тоа. Значи, мислам дека точно толку треба да бидам присутен во јавноста. Ја знам дека јавноста мене ме запозна како најмногу како портпарол пред 15 години, меѓутоа секој пат кога сум бирал, кога сум имал дилема, кога сум бил фикс, кога сум бил дилема, дали да излегувам у јавност или да не излегувам, не излегувам во јавност. Мислам дека така е подобро и не бев резигниран првите месеци после изборите, бидејќи знам какви беа изборите. Туку мислев дека им збоктисав на луѓето. Секој ден од сабајле до вечер у таа кампања те гледаат сакал не сакал на сите телевизии кај што се можеше и на сите градови и села. И моје чувство беше дека треба луѓево да ги одморам од себе си. Долго бревте дел од внатрешниот безбедностен систем. Без оглед дали бевте во МВР, дали бевте советник за статичка национална безбедност и така натаму. Од денешен аспект, кога ја демаскираме оваа македонска нова мафија, како гледате на анализите, например, на Зи Дојче Цајтунг, на Институт за Адриатик за јавна политика, дека се формира една нова европска мафија? И дека може и македонската е дел од таа нова европска мафија. А постои една чувајќи го на пример и оној чуен список на Легард за грчките коруптивни политичари и така натаму. Тоа е само за Грција. Да, само за затајувачи на данок. Да. Постои една постара анализа на Европол. Добро. Пред 4 години е направена и првпат таму Европол, која е прилично моќна организација стана во последните 10 години, се бави со европската мафија и таму идентификува 5 јадра. Да не ве чуди, значи најмоќното јадро гравитира према северот од Балтикот према Советскиот сојуз некогаш, значи денешна Русија. Меѓутоа едно од тие 5 јадра е врзано со Балканскиот полуостров. И се оние што мистификуваат и мислат дека ние сме многу битни макар у криминалната сфера, не може да веруваат дека ние сме маргина на криминалното подземје во Европа, како што секојпат сме биле. Војните овде со сето она што помина низ овој терен, малку ни дадо еден допинг да речам во таа смисла и некои луѓе од овие краишта стана малку повисоки босови во меѓународните картели. Но тоа сега постепено со тек на време се враќа на свое место. Овој регион продуцирал корумпирани политичари, продуцирал мафии, меѓутоа тие биле од локален мащаб. Најголемите играчи кои се блиски до нас се на пример од Турција. Турција или Централна Азија. Овде на тлото на Европа тие што се мафии, како ги нарекувате по старо, тие се сега во банкарскиот сектор, во осигурителните компании, чи тоа се луѓе во одела, во сакоа по најнова мода облечени. Македонија не била, Македонија никогаш не била ни дел од стариот мафијашки некој на хардкор на Европа, ниту бивша Југославија, колку год да кажуваат југоносталгичите дека било тоа така, ниту е денеска дел од ова што сега се формира како дигитална мафија, да ја наречам. Е, потребно прашува близко до вашите безбедности па и кривишно-правни сознанија. Ако е точно дека Заев оддал државна тајна, без оглед дали може да спориме што е повитално државна тајна или државен интерес да се ситуира една кривишно-правно дело кое е симптоматично, мафијашко и така натаму. Дали верувате дека би можел да биде уапсен?
Јас мислам дека шансите да биде уапсен се многу високи, значи 70-80% ако се кладев, пред првата пресконференција. Како што одминуваат пресконференциите, мислам дека тоа се помалку има шанси да се случи. Сега мислам дека тоа е некоја маргина. Не мислам дека е статистички сигнификантно. Зошто? Треба да нагаѓаме, од оно што ја го знам, мислам дека некои и меѓународни фактори му сигнализирале на премиерот дека нема да гледаат добро на потекот да се уапси, освен кривично се обвини, лидерот на опозицијата. Дали чувствувате на оден начин растичка тензија во СДСМ од типот на своевидно партиско и политичко светлиште, кога ги доеме на власт, Груевски мора да заврши и фамилијата во затвор? Може ќе ве зачуди, ова ви го кажам се како инсайдер. Тоа е моје чувство и тоа воопшто не е блеф. Внатре атмосферата во СДСМ и во овие партии кои гравитираат во опозиционата коалиција, анимозитетот кон овие што ни го прават ова со години е помал отколку анимозитетот меѓу граѓанството. Значи ние или тие што ќе бидат утре на власт, кои ќе доеме, јас се надам до мирна транзиција на власта. Тие што ќе дојдат на власт, ќе имаат ѓаволски тешка задача да ги смируваат некои сегменти од популацијата кои многу пропатија од инспекции, од казни, глоби, така натаму од досегашната власт. Значи, ве уверувам, не можам да зборувам баш за сите, до последен во опозициониот камп, и тоа ве уверувам дека таму има луѓе кои се разборити, кои се свесни и кои знаат дека уште еден циклус на тој познат синдром на самоуништување на нашиот народ кој е биолошки мал во нумеричка смисла би бил веројатно последниот удар кој може да се зададе во ткивото на македонската нација. И фатив една запирка, мирна разврска. Возможно ли е да има некаков македонски мегда, некакво спротивствување на фалангата наспроти? Ја го кажував тоа во неколку интервјуа, кој ме прашува за проценки, со сиот ризик дека можам да погрешам, меѓутоа сепак нешто знам од тие турбулентни времења наназад за 25 години. Може да се случи и Мајдан, само ако власта тоа го сака. Значи, ако таа со своите ресурси тоа го испровоцира. Или ако мисли дека нема друг начин да ја задржи фотелјата. На друг начин, ја ве убедувам, не постои никакво јадро, ниту поединец кој е релевантен во опозицијата, релевантен, по кој вели, луѓе, со овие нема, друго мораме да излеземе, да им влеземе на сила и да ги истераме на клоциота. Нема таков човек, ви гарантирам. Ниту па и да некој на ниво на Источок тоа го предложи, некој ќе го прифати, па ќе направи партиски став или коалиционен став и ќе постапува. Теорија не. Дефинирайте мирна транзиција. Па, преодна влада во некаков облик, која ќе владе од до и ќе подготви идни избори на кои ќе добиеме конечно легитимна власт. И ако повторно победи ВМРО? Јас го реков тоа и некои луѓе дури во опозицијата ми замерија дека тоа е дефетизам и така, ја не сакам да го кажувам тоа на тој начин. Гледайте, ние мора да доеме во ситуација кога на не на минимум, него на тотално фер и демократски избори, вие ќе ме победите мене. И која е ситуацијата? Ја морам вечерта у 10 сат да ви сјавам и да ви честитам. Колку год да ми е тешко, човечки е, си изгубил. Али ја морам да ви честитам затоа што знам дека реално сум изгубил. Ние до сега немаме таква пракса. 10 сат е досно. Во 7.01 треба и по изборната регулатива, по познавањето, по динамиката и по екзит пуловите да го честита. Тоа е западен модел. Да ви кажам практично на човек кој бил во тие партиски штабови кои имали избори, во 8.30, значи во 7 се затвара, во 8.30 се препознаваат трендовите. Дали е возможно германско сценарио на еден балкански начин? А тоа е повторно нова коалиција голема, СДСМ и ВМРО, постизборна се разбира, во која ќе се реобноват институциите и целиот демократски капацитет на Македонија? Не. Моја проценка е дека не е возможно, бидејќи тоа ВМРО би било со истиве луѓе, нели? Што ги слушаме два месеци наназад, не можам да видам како тие луѓе со тој демократски капацитет кој го немаат, како ќе ја реобновуваат македонската демократија, економија и така натаму, истиве луѓе. Че, еве, земете пет министри од ваму, пет од таму и теран, овие исти пет ако се. Како ја на седница на влада, како ќе се разберам со нив? Чомански, разбирате, мислам дека и обичното граѓанство тоа го знае. Тие живеат во посебен свет. Тие не живеат одека, не се со двете нозе на тлото, као јас и вие. Тие не го чувствуваат ова проблемите на македонскиот граѓанин. Од било која етничка припадност, воопшто не ги од било која социјална страта. Тие не живеат овде. Тие ги слушате оние снимки во кои бараат зидови од 6-7 метри да не ги гледа народот. Значи како со такви луѓе ќе правиме реобнова на Македонија? Не можам да не верувам во тоа. Тоа е политичка мимикрија и мижетатарка некоја во која живееш во светна илузија. Од друга страна, постојано се обидуваат, порано се обидуваат да се ракуваат на
игралишта, на отварање на стадиони, фабрики и така натаму. Сега немам таков печал дека се подготвени за таков популистички настап. Кажете на... ми кога сте, не само популистички в рамки на политичка кампања. Кажете ми дали сте виделе истакнат представник нова влада да седне на площад, каши спомениците кои они ги изградија, да се напие кафе без 10 луѓе околу него да го обезбедуваат. Те за волја, навистина и Заев не сум го видел. Јас сум Заев има засилено обезбедување од која почна овие работи. Има ли рейтинзи? Мислам дека опозицијата нарачуваше скоро, меѓутоа не знам дали се готови. Како е вашето чувство? Кој расте, кој паѓа? И дали воопшто е возможно да се порасне во оваа ситуација? Чомовски, неспорно е, неспорно е, кога би имале амбиент во кој нема да има стравки, оние што ќе ги прашате по телефон за кого се, неспорно е дека власта би требало да има слободен пад во рейтингот, а опозицијата да расте. Сега ќе откриеме една мала тајна, може би ќе ми замерат некој од опозицијата. Во снимените материјали постои кореспонденција во која точно кажува како изминативе години се штелувале анкетите во Македонија во насока да се обликува јавното мислење. Не треба тоа Чуповски се знаеше, мали деца знаеа дека ги штелува. Да, значи, на кој анкети да веруваме? Само имаше и рейтинг, едни симптоматични анкети. На кој анкети да веруваме? Добро. Тоа сакам да ви кажам. Инаку ова што може би некој го забележа, може би не. Во една од снимките која давме, и денеска ја преповторувавме, мислам дека и пред некој ден ја дадовме, во сосема друг контекст, во контекст на упаѓањето на Милеја на Киевски во Прилеп, во Кавадраци, тие упади, како ги нарекува тој. Еден од неговите соговорници е директор на главниот анкетен центар на власт. Дали сте вие задоволни со својот личен рейтинг во јавноста? Па ја не го знам мојот личен рейтинг, реално. На изборите видов кој е мојот предпоставен рейтинг, денеска не знам, не сум правил такви истражувања. Вашиот се уште поголем од партискиот? Ја тоа не го знам, навистина не го знам. Не го знам. Последни мерливи работи кои беа во ирегуларен амбиент, беа изборните резултати, меѓутоа тогаш има година нема. Чувствувате ривалитет внатре наспроти вашата ситуираност во јавноста? Не. Не? Не, не го чувствувам тоа, не го чувствувам. Значи, јас сум ви една прилично еден специфичен екземплар, еден ендемски вид во македонската политика. Влегувам кога сакам, излегувам кога сакам од македонската политика и така и ќе остане. Тоа не ми изгледа логично дека со таква широчина го оправдавте овој бомбашки напад врз хашките случаи. Повторно враќаме на почетокот. Просто ми изгледаше харикири политичко со денешната бомба, затоа што мислам дека и во низ една лесефер анкета што јас ја правев Заев или Груевски, во албанската средина Заев беше прогласен, рече си, како јунак на албанците. Одеднаш им го кинете срцето. Не. Е, сакате да се кладиме јас и вие пред камери. Сакате вечерва да отидам во кое сакате албанско село Тетово Гостивар и да го објаснувам мој став. Ја ви тврдам дека ќе добијам аплуз на отворена сцена. Ви тврдам. Што имам аргументи. И тие аргументи немаат ништо против албанскиот народ во Македонија. Ништо. Стево Пендаровски во интервју во Топ тема, ви благодарам што бевте гостин уште еднаш да се подсетиме. Заедно игравме една мала симултанка на исти прашање. Кога избори? Мојот 2017. Вашиот? Реално би требало да има во ноември ова година. Дали е возможна оставка на Груевски? Мојот не. Не, се согласувам со вас. Благодарам уште еднаш. Пријатен вечер, утре сте со Снежана Луперска-Созен.